Започна аплицирањето за субвенции за произведено и предадено млеко за периодот од мај до септември годинава. Висината на субвенцијата за овчо и козјо млеко изнесува 4,5 денари по литар, а за кравјо млеко 3,5 денари по литар. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани информираа дека млекопроизводителите можат да ги поднесуваат барањата електронски најдоцна до 5 ноември. Ова ќе биде за месеците јануари, за месеците мај, јуни, јули, август и септември 2019 година, тоа млеко што е предадено во преработувачките капацитети, ќе можат да поднесат барања за тој период, и со себе потребно е да понесат оригинални кантарни откупни белешки од таму каде што го имат предадено млекото и фотокопија од истите белешки. Исто така, во оваа прилика да напоменеме дека субвенцијата за предадено кравјо млеко изнесува 3,5 денари по литар и за козјо и овчо млеко изнесува 4,5 денари предадено млеко во преработувачки капацитети. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство информираа дека сѐ уште трае поделбата на картичките за зелена нафта. Миладинов додаде дека сите земјоделски стопанства кои имаат аплицирано за картички да дојдат во канцелариите на подрачната единица на Министерството и да си ги подигнат истите.